Наместо куфери за странство, работа и живот дома. Премиерот Христијан Мицкоски денеска порача дека Македонија може да биде место каде што се живи и заработува без чувство дека си дојденец. Како што рече во изјавата, владата и понатаму се стреми да направи сѐ што е во нејзина моќ за да државата ја направи подобра за живот. Тука може да се живее и да се работи, да се заработи, да биде многу подобро, отколку таму да го имате секогаш чувството на дојденци. Можеби грубо звучи ова, брутално, искрено, но такво, тоа е чувството. Сум бил, сум видел, сум се задржал, сум имал многу поголеми можности, можеби во тој момент, но сум го чувствувал тој притисок на љубов кон татковината и сум се вратил. И тоа не треба да ги дели луѓето на етничка припадност. Јас велам родум од Македонија. Дали се Македонци, Албанци, Турци, Срби, Власи, Бошњаци или други, небитно, Роми, небитно. Родум од Македонија, бидејќи ова е наша заедничка татковина и треба таа порака сите да ја слушнат, дека ние како влада се стремиме и ќе сториме сѐ што е во наша моќ тоа да се случи. Мицкоски посочи дека во државата има граѓани кои нихилистички се настроени и создаваат токсична атмосфера и притисок врз луѓето кои сакаат нормално да живеат во Македонија. Рече дека не треба граѓаните да бидат жртви на таков бран негативизам. Во државата има еден талог на општеството, кој што е нихилистички настроен, кој што сѐ му смета. Па дури и изгледот на вашата фризура му смета. И создава една токсична атмосфера која што создава притисок врз луѓето кои што сакаат да живеат нормално, слободно, пристојно, да општат во државата. Не сите тој притисок можат да го издржат и викаат: „Нека оди до врага све, се пакувам во еден куфер, го ставам својот живот и си одам, јас ова не можам да го издржам.“ И тој талог на општеството неретко и во политиката е присутен преку одредени политички партии кои што немаат меинстрим политики, односно немаат одговор најчесто на второто, а на третото прашање сигурно. Првата порака е таков заклучок, нихилистички, ништо не чини овде, таму е подобро. А веќе на второто прашање делумно немаат одговор, на третото сигурно. Не треба да бидеме жртви на тој бран кој што се обидуваат овие гласни луѓе, кои што јас ги портретирам како талог на општеството, да ни прават притисок. Според тврдењата на премиерот Мицкоски, во државата покрај другото се работи на тоа да се вратат што повеќе странци дома и да се подобрат условите за живот. Знам, некој ти кажам.